Почитувани, во Македонија наместо да дојде живот, на власт дојдоа неспособни неработници. Наместо развој на културата, во Македонија завладеа варваризам, реваншизам, партизацијата и сталинистичките методи на владење. Наместо прогрес, гледаме уназадување и рушење. Роберт Алагјозовски не формираше Совет за култура, туку Совет за лечење на фрустрации и варваризам. На членовите на овој Совет не им беше доволно рушењето и сквернавењето споменици во платеничката револуција на СДС и Сорос, туку сега планираат покрај јадењето живи луѓе да ги изедат и спомениците на македонските херои и победи. Владе Милчин од Сорос, Ѓунер Исмаил, Мирослав Грчев и уште плејада други војници на СДС и Сорос седнаа во фотелите во Министерството за култура, каде што наместо да водат грижа за културното наследство, водат грижа за сопствениот бес и политика на сеење омраза и поделби во општеството. Овие луѓе, кои плукаа по спомениците во платеничката револуција на СДС и Сорос, Алагјозовски ги постави во Советот за лечење фрустрации и варваризам, за да го советуваат како да ги уништи спомен обележјата на македонската историја. Овие луѓе, кои за историските херои зборуваа со понижување, хероите кои гинеле за Македонија ги нарекуваа булумента, плукаа по Никола Карев и линденците и најавуваа дека ќе ги минираат, рушат, топат и уништуваат спомениците, сега истите овие луѓе ќе му ги даваат советите на сталинистот Алагјозовски. За овие луѓе, како Владе Милчин, Ѓунер Исмаил и Мирослав Грчев, одавањето почест кон историските важни личности во создавањето на македонската држава било навреда за нивната интелигенција. На ваквиот Совет за лечење фрустрации на СДС и Сорос му препорачуваме да биде многу внимателен како ќе постапува. Мнозинството граѓани во оваа држава не го поддржуваат понижувачкиот однос кој со СДС и Сорос го имаат кон македонската историја. Секој непромислен чекор на Алагјозовски и Советот против македонската историја и македонските херои може да повлече соодветни последици. За целокупната негрижа, неодговорност и неспособност на СДС, набргу ќе следува политичка одговорност. Ви благодарам.